добре дојдовте во уште една епизода на Next Gen Podcast. Моето име е Георги Докузов. Денес проти мене седи Владимир Истевски, коосновач и директор на Pixel. Така, здраво Георги. Како си? Супер, да ти кажам, баш ми беше кејф што ме викна, бидејќи претходно така сме некако поврзани со коста код црева, некаде он иде, па после тоа идам јас на подкаст, или он ме вика, па после тоа јас го викам некаде, и секаде имаме таа интересна енергија каде што се надополнуваме. Видов дека имавте доста интересна дебата, па викам таман и ние да продолжиме во некоја интересна насока. Фала ти многу што ја прифати понудата. Кога ти се обратив за подкастот, прво ти реков зашо би збориле да направиме концепт. Ние работиме иначе двајцата во инста индустрија, така што ти ми рече мене не ми треба концепт, јас ова го живеам и го размислам 24/7. Така што ќе ми ако прочитам нешто, така што денес не ни склопив концепт, не гледаме од нигде, не гледаме ништо. Уште подобро. Избориме тоа што ќе не биде прво што на ум, тоа на друм. Денес ќе ја тераме таа. Апсолутно. Вака од каде да почнеме? Јас би сакал да почнам веднаш во градењето на Pixel, но пред тоа би сакал малце да се навратам за тоа што правеше ти пред Pixel. Ова е интересна тема. Како почна, бидејќи знам дека доста од пред создавањето на Pixel си влезем на некој начин предприемништво. Од каде таа искра, од каде таа желба? Види, генерално почнав прво да работам општо на доста млади години. Веќе официјално имам 20 години работно искуство и иако не изгледам многу старо и не се чувствувам за среќа, веќе газам на кај 40 оваа година, меѓутоа многу рано почнав да работам, уште од 17 години. Мене ми се шеташе патот низ кариерата на многу различни начини. Една од првите работи што ги имав, работев во една фирма која што работеше веб девелопмент далечната 2002 и беа први што направија интернет трговски центар во Македонија. Беше албанска фирма, многу интересно. Основачот на фирмата си имаше врата на Швајцарија каде што работеше сериозни веб-сајтови интересни. И јас тука почнав како селс и маркетинг. И во тоа време, ако ми веруваш, кога одев на терен да продавам интернет продавници на тој сајт, луѓето не знае интернет што беше. Мислам, знам дека звучи вака банално и чудно, ама тогаш имаше 56K модем, тоа беше плафонот. И во тој период беше многу интересно, бидејќи Телекабел први избација 512 брзина и луѓето паѓаа у несвес као леле 512 брзина, интернет имаме, се си мињаа песни преку како се викаше на Инфраред. Не, Ептен, уште од подамна. Ова еден од инвеститорите што му е на Марк Закерберг во Facebook, не ми текнува. Еден многу стар софтвер, нема врска, небитно. Знам за прилика за кој лик збориш, ќе ни текне сигурно така. Да, и многу беше интересно, одев и луѓето не знаеа што е интернет. Значи, концептот на интернет не им беше јасен, че компјутери немаа сопственици на фирми, тотално не им беше јасно и мене ми беше идејата ми беше доста интересно тогаш. Се запишав и на ПМФ информатика тогаш, меѓутоа многу беше факултетот некако ориентиран кон математика, кон такви работи. Имав дупко знаење бидејќи една година претходно студирав, мислам, средно учев у Америка и нели имав дупка малку од знаење од математика од сео вона, не беше толку добро, како да кажам, теоријата не ми беше добро основата. Се префрлив на филолошки англиски, бидејќи англискиот секогаш ми било нешто што сум го разбирал доста добро. Работев и како преведувач и толкувач, што тогаш почнував да работам. И оно што беше доста интересно е дека тој живот на превод и толкување кога го почнав е можеби единствената работа која што пред дизајн, пред маркетинг, пред девелопмент имаше фриленсери во Македонија. Че на времето кога кажеш фриленсер сум, 99% некој мисли дека си преведувач. Бидејќи работиш тезги, се е на база на тезга, шеташ многу, имаш доста широко поле на интерес и оно што беше најубава работа за првите 10 години од мојата кариера се вртеше околу превод и толкување. Значи, се случуваше да се вработам од време на време и да работам фултайм, меѓутоа работа фултайм секој пат нешто сосема различно. Поентата кога работиш како фриленсер, уште од тогаш, пошто кај нас тогаш беше непоимливо да работиш како фриленсер, малте не си предприемач.
Така. Сам се секираш да се договориш за тезга. Сам си ги бркаш фактурите, сам си ги следиш трошоците. Сам си плаќаш интернет ако треба од дома да работиш, во тој период така се функционираше и едноставно предприемничкиот дух го имаш ти веќе, само што ти е насочен многу во една индустрија. Ја гледав дека на пример во превод и толкување не можам долгорочно, пошто тоа е многу напорен, како да кажам, бизнис, пошто многу те троши умствено, роковите се многу кратки, значи имаше рекорд ми беше, се сеќавам на времето имаше проект компјутер за секое дете, нешто од тој стил и има земено верзија на Ubuntu која што требаше да се локализира на македонски. И мене ми се падна упатството да го локализирам на македонски, да преведам 80 и кусур страни за 3 дена. Че тотално имав спијано 5 сати у 3 дена. Че тоа е брутално, онака тоа те дроби, максимална концентрација има, не можеш да се дефокусираш нешто да правиш, значи работиш само и ништо друго. И реков ова не може да биде кариера за мене во која што ќе бидам 20, 30, 40 години, јас ќе преорам и психички ќе попуштам. Меѓутоа што е предноста на таква кариера и зошто е многу битно ова што го зборам како вовет на нашиот муабет, бидејќи кога си преведувач и толкувач, особено толкувач, одиш на настан и преведуваш. И ти кога преведуваш, односно толкуваш усно, ти имаш шанса толку различни работи да слушнеш, што мене ми се случуваше да отидам некаде да толкувам обука за предприемништво. И сега ти слушаш како некој консултант ги обучува луѓето, тебе тоа ништо не ти значи во моментот, меѓутоа години подоцна, кога го отворивме со партнерите Pixel, почував да имам аха моменти, викам, чекај, сега сме во оваа фаза на раст, сега треба да направиме вака. Аха, чекај, луѓето, водење на тимови, треба да бидеш поотворен спрема нив, да слушаш, да бидеш поемпатичен. Сите тие работи, сите тие вештини кои што ги учев во текот на годините несвесно, во еден момент ми се активираа и од секогаш знаев дека ќе направам нешто, меѓутоа не знаев во која насока ќе се движи. И некаде 2007, кога излезе, тоа излезе на малку порано, но кога почна во Македонија пополека да станува популарен Facebook, бидејќи претходно живеев една година во Америка во 2001, имав некои пријатели од таму и они ми праќаа инвайт да се уклучам на Facebook. Ја гледам што е ова чудо. Ај ќе отворам, гледам платформа, нешто си куцкаш се зафркаваш нешто на ѕидови си пишувавме, тогаш немаше ни чет интегрирано во тоа. И многу беше смешно, тогаш работев екшели во фирма за превод и толкување и ми викаат, пол од времето кога дремеш на Facebook, што ќе ти од ова да направиш еден ден пари. Ја ми реков, да, еден ден од ова ќе правам пари, пошто од се во кое што ќе се вложиш, со тек на време можеш да направиш пари. Тоа е една, нема да го брутализирам толку многу низ призма на правење пари, меѓутоа тоа е еден убав совет за секој млад човек. Во што и да поминеш доволно време, ако го совладаш како вештина, на некого во даден момент ќе му биде тоа потребно како услуга и ти од тоа ќе можеш да живееш, да не го вулгаризирам дека ќе правиш пари или било што, меѓутоа од се има корист. Имаше една добра поговорка како ако имаш страст да јаваш коњи, научи да јаваш коњи, научи супер, некој утре ќе сака да јава коњ, ќе треба некој да го обучи. Така да од се може да се направи нешто. Меѓутоа многу е битно тоа што го правиш да го правиш со кејф. И сега нели, Facebook на почетокот, тогаш имаше и она MySpace, имаше и една платформа на македонски, многу беше, ака се викаше Пријатели МК. Интересно беше зачетоци на социјални медиуми, не се. Сајтови ми интересираа многу. На времето имав водена една емисија за IT, се викаше Enter, бев водител таму и пишував за списанието. И нели, пишување на содржина ми беше интересно, настап пред камера ми беше интересно и викам, мора да најдам НЗС на овие работи што ме прават среќен, да ги правам бидејќи ова превод и толкување ме троши. И сега, нели, тезги ко тезги, во еден месец имаш премногу проекти, или 2-3 месеци имаш премногу проекти, после нема ништо, има затише, нели, пред бура. И сега јас не сум човек што може да седи мирен. И со еден другар тогаш ми вика, слушај, ти треба сајт да си отвориш, зашто на Facebook водиш фан страници, ги креваш, ги оптимизираш ова, направи си сајт, сајтот ќе биде твој, ако е доволно добар, нели, може као портал да прерасне, ако прерасне као портал, можеш банери да продаваш и така натаму, нема врска. И мене ми доја една идеја, ќе направам сајтот се викаше fail.mk и на сајтот буквално имаше еден концепт. Или објавав wins, добри работи што луѓе ги прати, ги промовирав и млади уметници промовирав, успешни луѓе млади кои што никој не им дава медиумски простор, или некако правеше катастрофални грешки низ призма на фейлови, особено другиве медиуми, фајкав принт скрин колку се написмени, им подцртував таму со црвено какви све грешки прават, ги објавав и сајтот беше хит. И ја тоа го правев чисто онака од
социјален експеримент, ништо не сакав да правам и тој период се сеќавам дека забегав по 6 по 7 статии на ден пишував покрај сето тоа што го правев. И фан страницата на Facebook ја дигнав и така натаму и од тука буквално научив сам бев во, ајде го кажам пошироко во аспектот на диджитал маркетинг, social media особено, меѓутоа разбирав и сајт како функционира делот кодчињето HTML, сам си ги куцав, сам банери си правев во Photoshop и така натаму. И едноставно од кејф го почнав тоа. У тој период останатите партнери исто има некаква идеја за некој вид на производ. Имавме еден производ што се викаше на партнерот Филип, се викаше Sport Fresh, таму имаше типс за кладење и такви некои работи. Другиот партнер Димитар имаше сајт заедно што е негов партнер film24.mk. Едноставно рековме, слушај, овие работи ги имаме, да се споиме заедно, а и ова што го нудиме како social media маркетинг да го нудиме се да влезе по една капа, да пробаме да видиме како ќе оди. И од тука уствари почна целата приказна која што се вика Pixel. И едноставно ќе фатиш клиент за една работа, ќе фатиш клиент за друга работа, имавме девелопер, тој девелопер ни ги одржуваше нашите портали, работеше на веб девелопмент така и буквално така се роди Pixel. Меѓутоа сите овие работи што ги правев до тој момент ми помогнаа толку многу да имам широк скил сет за да можам во било кој момент, нели, било што да научам и да пробам сам. Така. Мислам дека ова е до сега најбрзото темпо на подкаст до сега и највеќе кажавме за најмал период. Да. Малку ко мацнат во Red Bull сум. Да. Тоа ти ми е, најави дека која тема прва ќе фатиме, дека ќе биде доволно за 50 минути, дека тоа е смешно за тебе. И мислам дека имаше доста динамично темпо и тие веројатно што не гледаат сега се веќе спремни и да продолжи, веројатно се навлекува на тој ритам, да не го успоруваме. Застанавме на тоа, тројца партнери, позадина некоја со social media, самите социјални медиуми во некој многу ран зачеток во тоа време, Facebook групи, пишување на дзит и слично. Тоа е тоа, да. Тоа треба да те прашам, кој момент беше кога веќе размисловте да прерасне Pixel во тоа што е денес? Значи тоа е интересно прашање. Значи ние прво почнавме. Каде тој свичка дека што ова ќе биде, знаеш, ова е сериозно, ова ќе вработува 50 луѓе кога денес. Кога беше тој некој сигнал што се јави иницијално? Знаеш како? Ние од самиот старт почнавме со концепт дека сме едношалтерски систем по нашки кажа. Значи доаѓаш на едно место, добиваш све. Како беше целата работа? Пред да работам јас пред да го основаме Pixel, работев во Onnet. И Onnet беше огромен портал, многу популарен се, и работев во делот на продажба на банери. И јас се одам сега на состанок да продавам банери за Onnet. И луѓето ми викаат: "Бе, супер што продаваш банер, ни треба реклама. Меѓутоа, еве ова има нешто social media, го разбираш ли тоа?" Викам: "Да, го разбирам тоа, има објаснувам, продавам." Па може ли тоа? Па не може, викам. Onnet е дел од групација One, телекомуникацијски оператор, не нуди такви услуги. Ја нудиме само ова конкретно. А сајтови правите ли? Не. А ова правите ли? Не. И сега гледам дупка на пазарот дека луѓето ствари барат пошироко портфолио диджитал маркетинг, а тоа никој не го работи. И сега, нели, апропо тоа, имавме ние веќе наши некои портали, викам ајде, портали веќе бидат една вертикала во фирмава, social media маркетинг ќе биде друга вертикала, трета вертикала ќе биде градење на веб сајтови. Ние како партнери се собравме, вработивме еден-двајца луѓе, почнавме нели малтене самостојно да го работиме. Тоа се многу беше споро, бидејќи на почетокот многу губевме време во едукација на клиенти. Треба му објасниш прво. Банер на сајт, ама како гледаш ти колку посети? Па му објаснуваш Google Analytics. Па му објаснуваш како може тоа да го врзе со имейл маркетинг. Па како го врзе со social media маркетинг. Па што значи платена реклама? Па што значи платен Google Ads? Па што значи контент маркетинг? Што значи digital PR? Така, целиот тој екосистем му го објаснуваш на потенцијален клиент, тој што е многу назад, треба многу време да го убедиш што и како. И тоа многу време трошевме во едукација. Уствари, од тој момент ние свативме дека колку повеќе се трудиме луѓето да ги едуцираме, кога ќе им стане јасно што всушност тоа значи за нив, дека ќе им се обратат прво нас. Така да немавме проблем да одиме на состаноци да се трошиме 5 гледања, 7 гледања, значи на почетокот со партнеров Димитар, пошто ја и он најмногу генерално работевме sales, он е бизнес девелопмент директор кај нас, воедно и професор е на економски факултет, така да он баш диджитал маркетинг предава, него таман му беше сето тоа што го знае во теорија да го преточи во пракса исто така, и гледавме дека во просек за да фатиме клиент ни требаше 7 до 8 состаноци. Значи тоа беше убиство. Тоа беше брутално, пошто едноставно луѓето не го разбираа тоа. И беше многу спор процесот. Меѓутоа со тек на време, како растевме се развивавме, значи сега ќе ти кажам, најтешкиот раст и развој на нас ни беше од 10 до 20 луѓе. Тоа е најтежок за мене вака период, каде што најспоро растеш. Зошто?
До 10 луѓе има на теорија дека 10 луѓе компанија, ќе се соберете сите у една канцеларија, ќе направите еден групен состанок, ќе се разберете колку и различни проекти да работите, колку и различни карактери да сте, ќе се разберете, 10 луѓе лесно се разбираат. Копија да се кршат од кај 12 до кај 15 луѓе и веќе над 15 луѓе, ти ако немаш структура, на барем тим лидери, ти нема шанси да функционираш. Бешто прво и основно што е проблемот? Кога си собственик на фирма и си тој што од 0 до 100 најмногу ескалира, најмногу работи, најмногу ги разбира широко сите тие работи, ти можеш и да продадеш, да затвориш клиент, да го водиш како акаунт менеджер, да го работиш, да го хендлаш и тој клиент да биде задоволен. И тој клиент секогаш прво се подпира на тебе, па после на другите луѓе што се во тимот. Ако ти во тимот не издигнеш некој што е на ниво на тим лидер и не почнеш да го обучуваш да те замени, нема раст. Застанува тука на таа на зачаран круг е некаде едно 15 луѓе бројка каде што се кршат копијата. Плюс рачунај дека секогаш треба некој да работи финансии, некоја администрација. На почетокот кога си помал, тој што е собственик или ко-собственик работи се. Така од брише под до мие тањири до и нема ништо лошо тука. Меѓутоа како растеш и се развиваш, мора делегирање. И мене на пример, мене лично најтешко нешто ми беше делегирање, поради тоа што ако делегираш некому, тој човек ќе го направи тоа нешто ти што го правиш на различен начин. Може он пак ќе дојде до истото, ама може ќе потроши повеќе време, па тоа ќе те кошта повеќе, така. И тука е многу тешко да се пушти таа контрола и тука веќе осозреваш како човек да сватиш дека не зависи се од тебе, не си ти најпаметниот човек на свет и ти треба да ги обучуваш кадрите да бидат независни од тебе, а не зависни. Се оној момент додека они се зависни од тебе, ти си како тато, така, некој сгрешил тоа, сега дојде тато ке среди и они сидат нормално дома у 5 сат. Најнормално, ти дремаш до 8 до 9 навечер за да фатите нов клиент, работиш на пич, работиш на некаква презентација, работиш на некаква кампања. И тука нели почна да се менува мајндсетот и со тек на време, да речеме после 5-та, 6-та година, веќе влеговме во една фаза каде што успевавме малку по-големи клиенти да фаќаме и тука веќе предноста на тоа да фатиш голем клиент, кога кажам голем клиент, мислам организација која што самата по себе е комплицирана во структура, која што ти бара одредени предуслови да ги исполниш за да работиш со нив, они ти бараат, дај ми структура на компанија, дај ми не знам колку имаш приходи, колку имаш расходи, дај ми ги сите овие работи за јас да оценам дали ти си доволно голем за да работиш со нас, пошто ако ти си ризик за таа фирма, он утре ќе ти даде 3 годишен договор, така ти ќе работиш, двајца ќе ти отидат од најдобрите вработени и ти автоматски немаш тим. И него му е мака како поголем клиент му е мака да иде да бара некој друг да те замени тебе, ти му представуваш ризик, така да ти мора да му покажеш дека си спремен. И во таквите соработки ние моравме да дигнеме левел и да направиме подобра структура за да им објасниме на компаниите дека сме на тоа ниво. И ти кога ќе стигнеш на тоа ниво, почнуваат да се отвараат идеи, викаш чекај малку. Јас ако сум поправил 5 работи во нашата фирма, се треба уште 20 да поправам, пошто сваќам колку ми фали за да бидам на ова ниво што го побарал овој клиент за сите други клиенти. И тука веќе ти се отвараат видици, тука веќе нема крај на учење. Веќе тука ти треба како индивидуа и како менеджмент тим мора веќе да почнете да учите работи што не сте ги знаеле. Лидерство by the book, така, да седнеш со други предприемачи, да направиш муабет, да се вмрежуваш, да научиш. Тогаш имаше, мислам и се уште има една организација која што се вика SID, кај што сме сега и дел од Founders Circle, односно еден вид на управен одбор. И ние кога влеговме во таа организација буквално имаше други предприемачи кои што ги зоделе патот што сме го изоделе ние и кај што можевме конкретно да прашаме што правиш во однос на финанси, а што правиш сега, а што правиш во оваа фаза, а како да пораснам и тука. И се луѓето ти даваат совети врз основа на нивно искуство. Со некој нема да се најдеш, пошто имал сосема различна приказна, ама некој, например, ти се мачиш во организацијска структура да направиш, да кажеш кој ќе биде тим лидер, дали да е хоризонтална, дали да е вертикална, дали да е хибридна, така. Некој лесно го решил проблемот ти што си го имал и дога ти го кажува решението и викаш леле, тука ми било пред очи, не сум бил свесен, а некој друг се мачал, а ти пошто за тој сегмент си се покажал дека си попрагматичен, си го решил неговиот проблем. И такво вмрежување кога почнавме да правиме, многу почнавме да растеме, да се развиваме и ние како индивидуи, како лидери. И знам баш пред да удри пандемијата, бевме на една студиска посета во Словенија и таму се сретнавме со неколку предприемачи од различни индустрии. Беше многу интересно бидејќи ние секогаш како компанија сакавме продукт да изфрлиме.
И имавме неколку успешни обиди за продукт, меѓутоа не ги довршувавме. И баш се сеќавам еден постар господин од Словенија ни вика: слушајте, јас 5 фирми до сега имам направено, 3 имам дигнато и ги имам пропаднато, 4-та ја продадов за дебели пари, добро ја направив и ќе ви кажам, ако сакате да имате продукт, продуктот мора да го издвоите во друга компанија. Ништо друго не ви помага. Се додека работите услуги за ваши клиенти, ќе се фокусирате повеќе на тоа, бидејќи кога ќе дое проблем со клиент или криза или обем на работа, секогаш ќе се вртите кон тоа, вашиот продукт ќе биде второстепен. И живеете од клиентите. Апсолутно. И вика, или ќе го правите ова, и знаеш, и такви неколку лекции на 5 часостаноци, кога ќе слушнеш од повеќе луѓе кои што ги изоделе патот, едноставно знаеш каде одиш. И кога се случи пандемијата, исто така свативме дека сакаме да работиме со луѓе кои што се на иста бранова должина со нас. Ако дадена компанија има добра вредност, така како компанија, добра мисија, добра визија и ги третира луѓето како што треба, многу лесно соработуваш со такви. Дури да имаш некој недоразбирање, дури да имаш проблем, лесно го надминуваш. Со некоја компанија што има тотално различни вредности, ти зборуваш дека нештото е зелено, он вика дека е црвено, разбирачка нема, двајцата трошите време и енергија, не е битно колку парите плаќа за таа услуга и колку можности има, едноставно не може да се најдете на иста бранова должина. И ние тука свативме во пандемијата дека мораме некоја селекција на клиенти да направиме и направивме, и во тој момент настана бумот во Pixel. Зошто? Поради тоа што кога рековме дека ќе работиме со луѓе кои што се ниста бранова должина како нас, почнавме да наоѓаме магично такви клиенти, тоа не е магично, тоа чекало да се случи, така. Кога тргна таа соработка, сите тие почнаа да ни даваат: ајде ти повеќе работа, ајде да пробаме ова, ајде да пробаме нешто друго. И тука веќе дигнавме ние левел. И сега веќе тоа се паралелни работи кои што ги правиш, и тоа е тој тежок момент на раст, најтежок според мене, каде што паралелно треба да работиш на вештини кај твоите вработени, да градиш вештини кај себе и технички, да проложиш да си во тек со целата индустрија, да градиш лидерски вештини кај тебе, структура на организација да правиш, да се подобруваш финанси, да градиш други сектори. Значи тоа е, нема крај. Од кога ќе влезеш во тој свет, веќе нема крај, не може нака да речеш еј сега ќе се опуштам, нема опуштање. И тука е многу добро да работиш со консултанти, ама докажани луѓе кои што разбираат како да го скалираш ти бизнисот кон поголема бројка, пошто тоа што ти е потребно за да стигнеш од 0 до 15 што го зборевме, па мачењето помеѓу 12 до 18, тој мачен дел, и тоа што ти треба да стигнеш 20, и тоа што ти треба од 20 до 30 да стигнеш, не значи дека се истите вештини што ти требаат од 30 до 50, нели, понатаму веќе ако збориме за раст, од 50 до 100, и сосема е друго ако ти сакаш да настапиш на странски пазар. Ние моментално имаме клиенти од Скандинавија, имаме некои од UK, некои од Америка, имаме регионално клиенти од Адриатик регионот, би го кажал, имаме многу клиенти од Македонија. И ние сите тие клиенти успешно ги работиме. Меѓутоа, мајндсетот што е потребен за клиент во Скандинавија и во Македонија, не можеш НЗС да најдеш. Значи ти мора бизнисот да знаеш каде го движиш. Ние моментално го движиме кон позиционирање во странство, меѓутоа не за да ги баталиме клиентите во Македонија, напротив. Ние сакаме портфолиото кое што ни е повеќе диджитал, бидејќи сега се позиционираме како компанија за дигитална зрелост, значи буквално консултантски се штекнеме во некоја фирма да му кажеме: ти треба тука ваков софтвер, ти треба ваква мобилна апликација, ти треба интеграција со CRM, диджитал кампања ти треба, брендинг, лого и позишнинг ти треба, значи буквално таа цела палета на услуги да им ја понудиме. Тој еден сегмент го позиционираме за странство. Сегментот на full сервис го позиционираме во Македонија, кај што буквално можеш се да добиеш ако дојдеш во Pixel како клиент, и работата е да учиме од клиентите што се од странство, бидејќи они многу повеќе иновираат од нас, бидејќи целите општества им се многу подигитални од нашите, за ние да можеме тоа да го научиме и со студија на случај да дојдеме кај македонските клиенти и да им кажеме: ова го научивме од странските клиенти, дај да го подобриме тоа што го работиме за вас тука, бидејќи е за ваш бенефит. Така да тоа е кратката верзија на многу долгата приказна. На кратко, а кај мене никогаш не е кратко. Вака, сакам прво да те вратам на една работа. Во глава направив некои забелешки, го пратев муаветот, пробував да го издржам темпото и се да запишам некако во глава. Прво сакам да те вратам на моментот тоа. Дали една агенција кај нас треба да се специализира
во одредена област или да ги нуди сите услуги, тоест да биде клиентот како на шалтерски систем да доаѓа и да си запишува, да си штиклира што му треба. Со тебе дел приватно зборувавме на таа тема и споделивме некои мислења. Иначе ми текна прво за тоа кога го спомна да специализираш за конји и за слично, муаветот со киропрактичарот од Америка, од таму првично ми текне, после ти во муаветот ја додаде таа приказна. Ме интересира да почнеме од таа точка на пример. Тоа размислување како го разбивте? Сега ние го правиме само тоа, најдобри сме у тоа или ние нудиме се? Вака. Прво ќе се вратам на времето кога бев фриленсер во превод и толкување. Во странство исто така кога направиш паралела, вика јас сум преведувач прво, значи не вика дека сум преведувач и толкувач, не ги држи двете позиции, пошто се доста различни. Едното треба да имаш фокус и да си брз и во превод и след, другото треба да имаш одлична мисла, да памтиш луѓето што кажале, да го преведеш, да има тоа тек, да имаш дикција и така натаму. Значи различни се прво. Прво во странство човек бира дали работи превод или толкување. После тоа бира, ако работи превод, дали бира превод во една индустрија, дали работи само во, не знам, рударство, само правна терминологија, само економија, ме разбираш, значи микроспециализираат. Ако пробаш ти да бидеш преведувач во Македонија, тргам од таа професија прво, пошто ми е интересно да ја изанализирам вака после толку години поминати во таа индустрија, ти ќе останеш без леп. Ова е многу мал пазар. Ова не е пазар кој што ќе ти помогне да бидеш ти најдобар во нешто и тебе ќе те бараат. Секогаш и во тоа во кој што си најдобар, ако некој друг е поевтин и е просечен, тој ќе те изеде. Тоа е првиот проблем. Вториот проблем е дека немаме ние толку многу побарувачка за нешто специјално да можеш да специализираш само таму. Сега. Апропо тоа, ние кога почнавме, бевме диджитал агенција. Така, викаме, ние работиме диджитал маркетинг, под диджитал маркетинг автоматски се подразбира и веб страни и слично, иако во Македонија не се подразбираше тоа. Значи многу има диджитал маркетинг агенции во Македонија кои што работат само диджитал маркетинг, ама немаат in-house web development, соработуваат од време на време за веб со некои луѓе, ама не е тоа. Ние од секогаш го нудевме тоа in-house. Сега ние да речевме дека сме само диджитал, можевме. Меѓутоа, едно од работите зошто ние пораснавме толку многу како агенција, пошто најбрутално кажано, мене лично ми беше мерак да работиме full service маркетинг, поради тоа што едноставно знаев дека ги знам луѓето кои што можам во даден момент ако пораснеме доволно да ги донесам во фирма, што ќе го покријат тој дел, ќе бидеме успешни. А како да кажам, еланот кој го имаме кон клиенти, знаев дека ако им кажеме работиме уште една услуга од оваа бранша, знаев дека ни веруваат доволно дека ако им кажам дека имаме луѓе кои што се добри, дека си стоам на зборот. Не само јас, и сите мои партнери, сите мои колеги од работа. Значи едноставно нас не ни беше основната цел да доеме до овој степен, меѓутоа дојдовме поради тоа што фундаментално гледавме да ги разбираме работите. И сакавме секогаш на клиентот да му дадеме една сопфатна услуга каде што ќе му кажеме дека детално ќе му го разработиме бизнисот за раст и развој. И тоа е многу битно. Сега, ако некој прашува конкретно, слушај, јас сум агенција исто, сакам да скалирам, јас би поставил едно прашање. Дали ти е тебе лично еве на пример за мислата да им даеш на клиентите се на едно место? Не значи тоа дека ти мора за секоја позиција да имаш вработени. Ти можеш да имаш соработници кои што се многу квалитетни и да го хендлаш тоа така. И тоа е сосема легитимно. Или сакаш да специализираш во некоја услуга, меѓутоа има предвид, ако сакаш да специализираш во услуга, тоаш Македонија не ти е пазарот, пошто пазарот е многу мал. Ама ти можеш легитимно да кажеш дека јас ќе бидам хипотетички диджитал маркетинг агенција со фокус на содржина, без разлика дали пишана или видео содржина или графички дизајн, во таа индустрија. Сега ако така, патот треба да ти биде многу бавен за да стигнеш до тоа што го сакаш. Ја, например, лично да треба тоа да го правам сега од нула, како би се позиционирал. Ке речам, окей, сакам да бидам, еве ќе окрстам тоа, креативна диджитал агенција, така. Ќе одберам една индустрија која што ми паша многу. Таа индустрија може да биде, лупам, fast moving consumer goods, така. Не знам, некаков си производ за широка употреба и така натаму. И ако се позиционирам така, јас ќе гледам да научам најмногу што може за таа индустрија, за сите тие сродни индустрии, ќе гледам најмногу клиенти да фатам во тој период, за да ги научам како дишат, за ако треба да се позиционирам надвор од Македонија, позиционирањето ќе ми биде многу бавно. Прво, ако гледам да фатам странски клиент, ќе гледам да бидам многу конкурентен со цена.
Пошто нема поинаку, зошто некој поинаку би земал агенција од Македонија, а она од Германија, зошто не си зема локална? Ти прво мора да го фатиш со повеќе знаење од неговите локални и со поевтина цена. Тоа е факт. Второ, кога ќе фатиш 1-2 клиенти така, дали преку препорака, дали не знам преку некоја платформа за фриленс работење, под фриленс да го извадиш да го донесеш во фирма, тогаш веќе ќе треба да се позиционираш како експерт на тоа. На пример LinkedIn или ваков тип на подкаст, ако ти почнеш многу да зборуваш во еден ниш пазар, со тек на време ќе станеш ти авторитативен во тој пазар. Ако станеш авторитативен во тој пазар, следно ќе можеш да се позиционираш со подкасти или со пишан контент на англиски. Зашто инаку во Македонија или повторно, тоа е пазарот. Така да има начин, меѓутоа мора да ти биде мерак тоа патување да го изводиш со кејф и да не се брзаш да стигнеш до тоа што го сакаш, бидејќи ако пребрзо стигнеш до тоа што го сакаш, ќе го изгубиш интересот, ќе ти падне квалитетот и едноставно нема да имаш таа пасија. Тоа е накратко како можеш да тргнеш или кон скалирање и да работиш повеќе работи или кон фокусирање да си во ниш индустрија. А мислиш ли дека тука игра голема улога и карактерот? Спомна пред малце, јас знаев луѓе што ќе ја завршат таа работа и морав едноставно и се пронајдов во тоа и пред малце мојавето што го зборевме надвор. Тоа е, дали мислиш дека и дел од карактерот тоа едноставно? Апсолутно е. Например, еве, мене лично дека не е само одлука, некако и карактерот твој е таков што е нашија менувата одлука, ти си ги знаеш луѓето и сакаш тоа да го направиш. Тука не е ни само веројатно ни она размислување ќе заработам и од ово не држи вода ни тоа толку. Делот со пари како што го зборам цело време дека имаме една аналогија која што ја кажам цело време и многу ми интересни, морам и тука да ја кажам. Не мислам дека не сум ја кажал. Не кажавме за киропрактичот, ама таа после. Ќе се вратиме на таа. Значи, она што го разбрав и од други попаметни од мене во мојот раст и развој е дека многу е битно да имаш мисија и визија. Мисија и визија за каде ја гледаш компанијата за X период. Мене многу ми беше тешко, кој рече некој долг период, за мене долг период беше и за моите партнери година дена планирање. Година дена планирање за во странство е за фрканција, меѓутоа за во Македонија, бидејќи толку многу се менуваат брзо работите, имаш политичка нестабилност, економска нестабилност, се што имаш кај нас, нелојална конкуренција и така натаму. Немаш возачка. Немаш возачка, која се поради тоа што неам извадено, ќе видиме од утре што ќе се случува ако некој ме застане, ќе ве замолам за емпатија да не ме казнувате пошто ми треба да стигнам до работа и назад. Дестинацијата е многу битна и има една аналогија што многу ми се свиѓа од неколку примери што ги имам слушнато, вика компанијата како кола. Еве, ја лично мислам, колку и да звучи ова, нели, само бендисано, дека Пиксел е Ферари. Така. Ама ја ако имам Ферари, а немам бензин, а бензинот е пари, ја нема да можам да стигнам у крајна дестинација, така? Така да дестинацијата каде сакам да одам, тоа е мисијата и визијата на компанија. Се ако имаш компанија која што е Ферари, пред тоа што си инвестирал во неа, мора да имаш и пари. За да имаш пари, мора фирмата да заработува. Не значи тоа дека се пари за сопствениците, тоа се пари кои што ќе се реинвестираат за да продолжи таа компанија да расте. И сега ако компанијата расте, има пари, ако има пари, има бензин, ако имаш бензин, имаш кола, можеш да стигнеш до дестинацијата каде што сакаш да одиш. Меѓутоа, ако имаш Ферари, нели колата и фирмата, ако имаш пари, односно бензин, ама немаш појма кај ја носиш фирмата, односно сакаш многу да се возиш со Ферарито по улици како малски фраер, тогаш тоа има рок на траење. Сега, апропо тоа, да не одиме само во суперлативи, подобро да имаш некоја обично количе, убаво, сочувано, да имаш повеќе за бензин, за да стигнеш до Париз, отколку да се возиш со Ферари низ Чаир, со спуштени прозори, со клучена музика до даска. Пошто сум дете од Чаир, смеам ова да го кажам. Јас исто роден во Чаир. Да, апсолутно. Значи, ја станавме кај Ферарито. Сам друга да прашам, сега со ова темпо гледам како размислуваш ти за бизнисот. Само се застанеме од таа тема и моментално ние сме нели во почнување, во некој сам старт би рекол. Од каде наоѓаш таа инспирација, мотивација? Како го хендлаш цело тоа размислување, цело тој непрестан проток на информации во главата, настрана од животот? Дали го делуваш тој дел професионално, од приватен живот? Не, тейковер ми прави на се. Работата кај мене што јас се што правам со многу пасија, со многу желба, со многу енергија. Меѓутоа карактерно тоа е одлика која што ја имам и едноставно јас уживам у тоа што го работам. Ја ќе бидам брутално искрен. Првите 10 години од мојата кариера, која работев превод, толкување, еден тон други професии, каде што имаш и продажби, имаш и маркетинг, се живо и диво,
не можев да се пронајдам. Еден ден реков, јас ако направам фирма некогаш, ќе направам фирма со луѓе што се на иста бранова должина како мене, и ќе направам да ми е мерак додам на работа секој ден, а не доаѓа понеделник и ја такикарди да ме малат, леле, треба да идам сега на работа и превртувам очи и да си го мразам животот и се. Така да, мене работата ми е толку убава што јас уживам во се што правам. Затоа јас не го рачунам ова за работа. И ако ти го рачунаш тоа што го правиш дека не ти е работа, дека не ти е тешко, едноставно ти е место каде што ја канализираш целата твоја позитивна енергија. И така треба да го гледаш тоа. И треба исто така, тоа е многу битно, да градиш атмосфера кај што сите ќе се чувствуваат така. Сега, на 50 луѓе, дека сите ќе се чувствуваат супер во секој момент, не е возможно, меѓутоа дека треба да се стремиш ти на сите да им овозможиш услови да им биде убаво, како што ти е тебе, тоа треба да се стремиш. И кога имаш ти таква организација каде што луѓето знаат дека луѓето што ја водат фирмата, дека навистина се грижат за сите, секој еден од нив на тој начин, тоа е таа мисија, визија, тоа е тоа што те води во животот. Иначе за идеи имам толку многу идеи и толку многу сега си го подесив мајндсетот последниве година дена да наоѓам и други луѓе од други фирми кои што се на иста бранова должина и да пробуваме да правиме и други работи заеднички, што веќе сега кругот на луѓе ни е многу поголем, веќе можност за соработка е многу голема и едноставно јас буквално ги поканувам сите луѓе кои што ќе го слушнат овој подкаст каква идеја да имаат, во што и да се успешни, буквално да ми се обратат, бидејќи сакам со тек на време да ги соберам најдобрите луѓе од Македонија, заедно со моите партнери да најдеме модус операнди за соработка со сите од нив, бидејќи сметам дека заеднички сме посилни. И онака имаше еден момент каде што баш се сеќавам кога почнував со превод, и нели, јас уште од прва факултет доека студирав англиски јазик и книжевност, работев како преведувач и толкувач. Јас кога завршив факултет веќе имав 4 години работно искуство. Моите колеги од факултет повеќето нема работно искуство и беше се сеќавам после факултет зборувавме, бе знаеш, јас почнувам исто превод толкување, како да ја преведам оваа фраза, како ово, и јас пошто сум пицајзла, си правев некој толковник речник со некои стручни термини, со точните преводи што сум ги исконсултирал од стручњаци во браншата. И викам, еве ти документ, дзирни го овде сум собрал, не знам, лупам 5-6 фрази, абе како ова ми го даваш така да ме као бесплатно така натацна. Па демек ти си се малтретирал толку години да го градиш, зашто мене ми го даваш така? Зашто јас тебе ако ти помогнам, утре ти нема да спуштиш цената и да дадеш лоша понуда кон клиент, ќе дадеш топ квалитет, не можеш ти се сам да постигнеш и да сакаш и на глава да се качиш, ќе ти треба некој да ти помогне, ако ти треба да ти помогне некој, ќе доеш, ќе работиш со мене, ќе работиме заедно и сите растеме, сите развиваме и сите добиваме. И истиот мајндсет го имам се уште и мислам дека ако се собереме најдобрите луѓе од оваа држава, особено млади луѓе што доаѓаат и што се во подам и што имаат некакво искуство, колку сме поголеми, толку сме посилни. Не треба сите да сме си конкуренција еден на друг. Ова исто баш на Сараево маркетинг самитот го имав као предавање за синергија помеѓу оддели, помеѓу луѓе и помеѓу агенции. Кај нас има една многу, како да кажам, лоша пракса во сите индустрии, здруженијата на компании кои што треба да се грижат за индустријата, си копаат гроб толку многу еден со друг, се толку негативна конкуренција, што едноставно паѓа квалитетот на целата индустрија, паѓа цени, паѓа се. Ако ние сме здружени во било кој основ и си ги поставиме правилата на работа, само ќе оди нагоре целата индустрија. Тоа некако е нешто што луѓето не може тука да го сватат. Дали имаме таков некој чуден менталитет останато, дека имаме надпревар. Например, мене многу ми интересно кога каже кои се конкурентите на Pixel. Ја викам, Pixel нема конкуренти, поради тоа што многу хибридно работи и нема друга компанија која што толку широко работи како Pixel под број 1. Под број 2, луѓето што ни се во индустрија и фирмите кои што ни се во нашата индустрија, нас не ни се конкуренти. Нас тоа ни се луѓе од фелата, од кои што ако они добро работат, ние учиме, де факто учиме, така, и се радуваме на нивните успеси, а се друго, ние сме си конкуренција сами на себе. Ако ние го прифатиме статус кво, дека не мрдаме од една точка и дека тука сме дошле, 5 луѓе кажале Pixel се најдобри, ние сме се осуетили, рекле ние сме најдобри, готово, удри бригу на веселја ти е гајле,
Тоа е катастрофално и погубително за една индустрија, за една компанија и за егото на одреден човек. Нема ништо полошо од тоа да мислиш дека ти си на врвот од светот. Не си на врвот од светот. Имаш фурни леп да јадеш за било што во животот и мора да наоѓаш луѓе попаметни од тебе, кои што ќе ја продолжат таа нишка на раст и развиток, бидејќи еден човек има плафон до кај што може да стигне. И после ако е паметен, оди хоризонтално во други индустрии или продолжува да работи на себе или на своји лидерски способности, за да има каде да расте, да се развие. Јас не можам да ги имам најдобрите идеи на свет. Мене ми треба тим. Јас без тим не правам ништо. Јас како креативен директор во Pixel можам да дам креативна насока од искуство, пошто сум видел се и се што да кажам вака треба да биде. Ама тимот доаѓа ги дава 10 пати подобри идеи него што јас можам да замислам во живот. И ја ако не сум возможел таква платформа, ќе сум ги вратил луѓето 5 чекори назад, ќе се чувствувале дека од мене не можат да мрднат они напред. Така гледам на работите. Треба да се удружуваме, треба да ги наоѓаме најдобрите луѓе. Ако ние имаме мисијата и визијата и за други проекти, многу е лесно. Еве тоа што го збореше ти со специализирање, што ти го кажа примерот со киропрактичар. На времето имав аксес во Facebook групи за Facebook Ads Management до ниво на специјалност. И кога прочитав дека има во Америка човек кој што работи, има 35 клиенти за киропрактичари за коњи и дека он пушта реклами на Facebook само за киропрактичари на коњи, ја реков, Боже Господе, што прават луѓето? И он, например, ако треба да изрекламираш киропрактичар за коњ, кај него идеш. Така, ако треба да изрекламираш нешто друго, одиш кај некој друг. Меѓутоа кај нас ако ти речат работиш адвертайзинг, да, работам Facebook, работам Instagram, работам YouTube, јас сум Мајкула, Дракула, Нинџа, Корњача, Пицајзла, све сум. Ама тоа е од немука е ти идеме натака и знаеш оној концептот на T-shaped marketer што го викаат на англиски, знаеш доволно работи од маркетинг како основа и после се специализираш во нешто, мислам дека тоа е иднината. Дека не треба само да си микро специалист за нешто, пошто еве утре ќе рикне Facebook, ништо не е вечно, не викам дека има тренд кој што покажува дека Facebook ќе рикне, ама ако рикне Facebook и ти си само специалист за Facebook, што правиш? Тоа ќе те фати паника и ќе треба да се преквалификуваш. Многу е подобро да се пошироки видиците и да чепкаш по нешто и основните концепти теориски да ги знаеш, пошто тогаш префрлање од една платформа во друга е многу лесно. Да, така апсолутно. Сами да го пофалам тој твој мајндсет, ти приватно ми ја сподели буквално исто оваа идеја за здружување, како вие како поголема компанија планирате и активно веќе работите на тоа поле, да се даде шанси и на помлади да се Апсолутно. Многу здраво размислување, многу не знам зошто е кај нас тоа од претходно така наметнато дека сега ако веќе си заземал некоја позиција, чекаш она да те потапкаат по грб неколку луѓе и као супер сум и она сега дај она све најлошо што може да направам, деструктивен да станам одеднаш. Веројатно тоа и егото голем дел е тука што спомна дека и страф, да. Значи на пример, ја лично ќе ти кажам, јас кога ќе видам млад човек што ќе седне со иста енергија како мене или поголема и ќе почнува да ми зборува како во социјал медија, сега TikTok е тренд ради тој тип на контент, треба вака се снима, треба ваква аудио опрема да има, ваква видео. Че јас кога ќе почнам да слушам, Прејаска Васкова слушав на темава, кога зборувавме за и ја викам, леле, колку ти е добра опремава, колку ти е добар микрофон, се. Јас се дивам на тоа дека некој знае толку многу за нешто што мене ме интересира, ама сум бил премногу мрзлив и тоа да го научам во детали. И ја нема што да го учам тоа во детали. Има кој ја има пасијата, енергијата, викам супер, ти си ми партнер за тоа, така. Ке најдам и повеќе други агенции кои што во нешто се специализирани. Сакам на луѓето да им се даде шанса. Поради тоа што ние сме морале кога сме растеле да продаваме, маркетинг за себе да правиме, да водиме тимови, не знам, да знаеме се од social media маркетинг, од digital маркетинг, се да знаеме сами. Не сакам веќе сам да знам се. Сакам да ме интересира, да те тригернам тебе со некоја тема и ти да почнеш вака како мене, да верглаш 200 на сат на тема која што јас не ја знам и не ја разбирам, ама да седам тука и со мерак да те слушам и јас да научам нешто од тебе, поради тоа што сакам луѓето со енергија и со страст да зборуваат за тоа за кое што се добри. И дури да не се доволно добри, ако ја имаат страст и енергијата да научат, јас сакам да седам и да слушам. Доста сум зборувал ја во животот, може малку да си поќутам и да почнам да слушам други како зборат, ама сакам да се чувствуваат доволно еманципирани, да може да кажат нешто на темата без да се осеќаат дека се под лупе, дека некој им го мери секој чекор, да сгрешат. Дека се чека грешка, да осеќаат таа слобода. Владимир, трпат ли доста работи во животот ради тој
предприемачки мајндсет? Да, кај мене трпеше, ќе бидам брутално искрен, здравието најмногу. И ја, например, години имав проблем со здравје, со желудник, со пулс, со такви некои работи. Знаев што е тоа што треба да го направам за да сменам, меѓутоа толку многу бев обземен од работата, што не наоѓа време за себе. Меѓутоа, знаеш како? Првиот чекор кога имаш проблем од било кој тип е прво да си свесен дека го имаш проблемот. Кога си свесен дека го имаш проблемот, мора да си даеш време да ти легне дека е време да смениш нешто, поради тоа што ако направиш нешто со сила, нема психолошки да биде одржливо после долг период на време. Еве ќе ти кажам најголем пример, пошто е многу го тупам и со исхрани со овона, пошто си го правив здравието. Значи мене ми требаше еден чекор да направам, да сменам исхрана, ја сменив исхраната, како што видов дека има резултати, дека ми се подобро општото здравје, не само што намалив телесна тежина и се осекам и изгледам и се осекам подобро, мене ми се оправи здравието. Поради тоа што читав многу на тема вежбање, здрав живот и така натаму, со едниот потек направив втор потек, сега вежбам, се хранам здраво и наоѓам време за себе и пак сум еднакво продуктивен како што сум бил претходно, ако не и повеќе. Значи тој страв да излезеш од таа комфорт зона е катастрофален. Мене лично пандемијата ми го зададе најакиот удар, бидејќи се научив комфорт зона. Нарачувај онлайн храна, бутај бургери, пици, катастрофални работи се, мислам да, вкусно ми е, гурман сум, да, меѓутоа здравието ми трпеше, така. Немам што да правам, сум го отворил лаптопот, ај нема да гледам серија или на телевизор, нема да гледам серија, ај ќе работам пак и тој е endless loop на работење. Значи, не треба да работиш 12 сати, знаеш, оној hustle culture, оној на TikTok што искачаат, што проповедаат, јас спијам 3 сати на ден, се будам во 5 сат, правам 400 склека, се ово, но тоа се психопати. Да не се лажеме. Тоа се луѓе кои што не се во допир со реалност и тоа се луѓе кои што треба јавно да се исмеваат и да се тролаат. Дека ти можеш сето тоа што они го зборуваат да го направиш во краток период од денот и да се осекаш исполнет, можеш, не треба да се резултатите такви, не треба си мегаломан за ништо, меѓутоа треба да си најдеш едноставно доволно време во текот на денот за да се осекаш исполнето. Најлошо нешто што можеш да правиш е да си ја даеш целата енергија во една дејност. Значи, на пример, кога си ја посветував целата енергија кон фирмата одеше напред, меѓутоа не со тоа темпо со кое што оди напред сега. Сега оди напред многу побрзо, пошто се еманципирани повеќе луѓе и се охрабрени и они да преземат таква улога. Јас кога преземав се на себе, колку бе може еден човек сам да направи? Ама многу е тешко да излезеш од тоа. И затоа ги охрабрувам сите кои што се наоѓаат во таков момент кај што се преработени, кај што им е претешко, кај што премногу залаци и проекти преземаат сами на себе, да искулираат, да отидат да направат муабет со некој кој што им е на иста бранова должина и со тој човек да кажат можеш ли ти да ми помогнеш. Првиот чекор е да побараш помош од некој, без разлика на било што. Второ, како да кажам, идеално е да имаш нешто што го сакаш да го работиш, да имаш некој кој што го сакаш и да имаш нешто кон кое што тежнеш. Тоа се три некои концепти кои што малтен од филозофиите на Аристотел потекнуваат за среќа. Нема рецепт за среќа секако, меѓутоа ти ако си многу успешен, во однос на врска си сам, тоа е проблем. Поради тоа што едноставно немаш кој да ти биде поддршка, кој да се радува на твоите успеси, кој да те поддржи на твоите неуспеси. Мислам, круг на пријатели да имаш едно, друго е некој да имаш кој што ти е вистинска као партнер, поддршка и потпора. Второ, ако само имаш работа и имаш партнер, многу лесно се забегува тука, викаш што е тоа, не ми треба ништо. Ако немаш хоби некој, ако немаш нешто, некој проект личен кон кој што тежнеш, целата енергија премногу ја користиш на едно место. Меѓутоа, ако имаш идеално 3 работи на кои што можеш да си го поделиш времето и енергијата, секогаш едното ќе тежне, ама во друг момент ќе тежне нешто друго. Јас жена ми за роден ден ми изненади, ми купи Sony PlayStation, како мало дете геймам од јутра до сутра сега, знаеш колку ми е испасен мозокот? Супер ми е. Вежбам, идам на работа, се дружам со луѓе, тоа е тоа. Мора да има, меѓутоа, знаеш она најголемата грешка луѓето што ја прават е викаат баланс помеѓу работата и животот, нели на англиски популарното work-life balance. Не може да има баланс. Баланс значи дека еднакво даваш секаде. Не, во даден момент имаше баш еден Крис До, го следам на social media, многу добар дизајнер, предприемач и слично. Човекот вика, имам во еден момент, вика, кај што работата ми доминира.
ама вика, имам жена, имам деца, сакам и жената и децата си ги викнам, па ќе ги земам децата на работа, они ќе си играат тука во мој видокруг, ќе бидат да не се осекам дека не сум им посветил доволно внимание. Па сакам да вежбам, така, ќе земам справа за вежбање, ќе ја ставам во канцеларија пошто морам да доработам нешто ради големата слика, ама пак нема ми трпи вежбањето, така? Или па на пример, сум отишол некаде, сум рекол ќе се исклучам 3 недели, ама има работа, не ми е проблем вика додека сум исклучен 3 недели негде на планина, да си подработам нешто, не да земам компјутерот и да си исклучам така. Така да, не е тоа рамнотежа колку што е синергија помеѓу сите тие работи. Кон тоа мислам дека треба како луѓе да тежнееме за да сме исполнети во тоа што го правиме, а при тоа предприемништво да не изеде, не соџвака, да не плукне еден ден да речеме ништо од ова не сакам, сакам да седам дома да ќутам и да се пензионирам на 40. Значи да има да шалтаме меѓу работи. Па еве, од твое лично искуство, нели е така? Па мислам дека е апсолутно. Јас се согласувам и приватно чепнавме дел темата, апсолутно така гледам јас дека мора некако да имаш да се насочиш и мене ме интересира само како на пример ти го избистри кругот на пријатели со кои збориш, бидејќи сега јас уживам приватно да зборам со тебе и тука денес, мислам дека на пред прагот сме на супер епизода да ја приведеме при крај, но како го избалансира тоа, бидејќи мене ми е супер да ја слушам таа енергија, тој предприемачки дух, тој едноставно да се зима, да се работи, да се сработувате, да се оди напред, но за некои луѓе сега некој ако не слуша од страна, може да му делуваме скроз луди или што зборат, знаеш, некој да имаш ли проблеми ти со тоа во животот? Како овој се или многу паметен, или многу е, не знам, хип. Нека како тука проба да се објасниш или да го изрегулираш, да го изфилтрираш? Со кој пристап одеш? Мислам дека е прашање на мајндсет. Ја од секојаш сум имал мајндсет дека ако сме ниста Бранова должина ќе се разбереме, ако не сме, среќен ти пут. Значи штикла или икс? Да, ама не е ни толку брутално, пошто знаеш како поминува времето, сваќаш со кои луѓе си на иста Бранова должина. И сега ќе ти дам еден конкретен пример. Ја имав таа можеби е негативна карактеристика, сите луѓе кои што ги сакам, кои што ги почитувам професионално, во еден момент или во друг сум ги прибрал во Pixel. И сега јас во самата фирма имам круг на луѓе кои што многу ги сакам и почитувам. И мене доволно ми е на пауза од работа да седнам со некој да си направам муабет и да си направам и пријателски муабет во рамките на работа. Доволно ми е со некој со кој што сум пријател, ван работа да направам муабет и за работа. И некако таа комбинација на тие работи цело време ми се испреплетува мене. Сега, например, ќе дојам во ситуација кога запознам млад човек успешен како тебе. Ја и ти сега може ке се видиме за 3 месеци од сега, може ке се видиме за 2 години од сега, може ке се видиме за 3 дена. Ако сме ниста Бранова должина, сум забележал дека кога се видам со луѓе кои што се слични на мене, дека без разлика колку често да се гледаме, се разбираме и имаме муабет. И тоа мене ми е многу битно. И така имам направено таа филтрација на луѓе. Ако запознам нови луѓе кои што се слични на мене, ќе имам нова дружба, ќе го проширам кругот. Ако еден период немам да речеме инфлакс на луѓе кои што се на моја Бранова должина, ми се случува преку регрутирање како се шири фирмата во рамките на фирмата да ги најдам тие луѓе, пошто ние кога вработуваме, прво гледаме карактерно каков е човекот, дали ќе се вклопи во атмосферата и во луѓето, па после гледаме кои вештини има, пошто има една позната не е поговорка, туку изјава на Сајмон Синек, вика не треба да бараш луѓе по вештина, пошто вештина се учи, меѓутоа став и карактер е многу тешко да го научиш. Ако по тоа се погаѓате со некој нов човек, вештините ќе ги научи ако сака да научи. Ако не сака да научи, нема да ги научи, тоа е тоа. Меѓутоа многу е полесно да најдеш луѓе кои што се во ист раст и развој како тебе и ја има она брутално искрената поговорка, ако си најпаметен човек во една просторија, не си за во таа просторија. Треба бараш луѓе што се поинспирирани од тебе, за да можат другите некојаш тебе да те носат, пошто не можеш ти да бидеш секојаш тој што е број 1 да ги носиш. Јас упорно барам луѓе кои што се со ваква пасија како мојата за работи и само седам, слушам, впивам од тоа што имаат да кажат, учам и продолжувам да учам во приватен живот. Така, преска ми спомна, те прашав како е во канцеларија, дали доаѓаат вработени, тој ми рече се тепаат кај нас кој да дојде на работа, што не е случај во доста фирми. Значи кај вас ти имаш изградено веројатно преку овој мајндсет претходните 15 на минути што го дискутираме. Таа енергија да се направи да луѓето да сакаат да доаѓаат кај вас на работа, да не се осеќаат онака само како работам тука за да земам плата, него да колку мислиш дека е
дека тоа ми го како констатација, колку мислиш дека е битно тоа, например денес што се случува, луѓе работат доста од дома, се отуѓуваат, таа тешко е таа синергија меѓу тим да се направи. Колку мислиш ти дека е тоа важно? Види. Да се работи на тоа. Има поделени мислења на темава. Доста поделени за тоа. И јас сум и на едната и на другата страна. Моја лична преференца како човек, јас сметам дека сите луѓе треба да одат на работа секој ден. Да парафразирам и да кажам, Pixel има во компаниска култура модел на хибридна работа уште пред било кој друг во Македонија да го има. Ние од 5-6-7 години ова го имаме. Са можеби IT фирмите го имале пред нас, тоа не викам не, меѓутоа повеќето од фирмите го нема. Ние одамна имаме земи си еден ден, како што Филип партнерот вика, земи го лаптопот еден ден, отиде во парк и од парк работи. Види малку зеленило, смени атмосферата. Тоа ми е сосема окей. Меѓутоа мене ако ме прашаш, секој би требало да отиде на работа барем сат-два на ден. Доволно е. Знаеш зошто? Едноставно имаш цел зашто се будиш сабајле дека треба некаде физички да отидеш. Кога удри пандемијата, без разлика на локдаун и на се што имаше, јас секој ден одев на работа. Поради тоа што имав цел да станам сабајле, да се измијам, да се облечам, да запалам кола, да отидам некаде. И таа цел мене ме мотивира дека има зошто одам некаде. Кога сум работел стриктно од дома, не е дека не сум работел, но немам желба од пижами да излезам цел ден. Така, не можеш да ми кажеш дека за ментално здравје тоа е добро. Е сега, ако сакам другата страна на медаљата да ја дадам, јас кога работам самостојно, пошто јас кога комуницирам, трошам многу енергија, после тоа ако треба нешто да работам онака длабоко стратешки, ми треба време и фокус. Јас да седнам сега дома, 4 сати да работам во мртва тишина, јас ќе бидам поефективен него 5 дена да одам на работа. Така да треба да си ги бираш битките, што сакаш и кога сакаш да направиш. Поради тоа што ако сакаш да работиш стратешки, ти треба мир и тишина, убаво да го работиш тоа од дома, да се исклучиш целосно и она кога си у flow stage, што го викаат на англиски, кога ќе ти тргне мислата, да развалиш, да направиш некој стратешки документ како ќе се развива фирмата, некоја маркетинг кампања добра, со малку голема слика во ум. Ама ако треба да работиш колаборативно, нема ништо подобро од додека пиете кафе во кујна, да си направиш со некој муав да се инспирираш за нешто. Така да, вистината е во средината, меѓутоа за мене како човек преференцата е дека луѓето треба да се гледаат и да разменуваат физички искуства. Да го има тој судир и на карактери, на да се осознаваш, ти не можеш да се осознаеш сам во средина кај што си сам. Доста тоа почна од короната и се продолжи како некој тренд, кај што доста луѓе се изгубија во тој круг. Мора да се измешаш, мислам, моje мислење сега скажам како ти твое, што сподели со нас, дека треба тој судир на карактери да го има кај што ти гледаш каков си меѓу луѓето, ти не можеш сам така мислам да видиш ни што ти се добри страни, ни на каде одиш, ни некој па да те инспирира, те мотивира, тоа па не знам како може сам од YouTube и слично. Неметно сакам ја допирам во секој подкаст до сега оваа тема, бидејќи е доста актуелна. Владимир, јас искрено мислам дека имаме ние материјал за уште 3 сати да збориме тука. Но и самиот знаеш, изборевме пред да почнеме, дека имаме некој формат од маркетиншка страна некоја за да биде прием, за да може да кликнат, за да видат кога ќе видат на 2 сати, знаеш како иде. Мала дигресија морам направам, морам да ве пофалам, многу профи го водите, многу убави се едитите на шорци, на кратките верзии се. Профи сте, терете натака, ти посакувам да станете од најуспешните подкасти во државава, сите да ве знаат и само да растат и да развалувате. Фала ти многу. Многу ми значи тоа, поготово кога доаѓа од човек како тебе. Тука јас би го привел при крај овој подкаст, би те оставил да кажеш некои завршни мисли, што ти доаѓа прво на памет, или како си помина, кажеш, било што ти си поминав супер, морам да бидам искрен дека многу сакам луѓето да го работат ова што го работиме ние. Сакам луѓето да растат и да се развиваат. Сакам во делот на диджитал од било каква аспект, од аспект на девелопмент, на маркетинг, на дизајн, на развивање на CRM, на било кој работи, на креативна работа, дизајн, брендинг, сакам луѓето да влегуваат во оваа индустрија повеќе. Наспроти тоа што другите мислат дека колку повеќе луѓе влагаат, толку поголема конкуренција, не, напротив, ја мислам дека треба здрава конкуренција тука, треба да дигаме левел толку многу, треба да им покажеме на остатокот од луѓето од светот што значи квалитетен, паметен човек од Македонија, бидејќи сум убеден дека сме расадник на креативни, паметни и способни луѓе,
Сакам да ја препознаваат во Идна Македонија не како земја која што дава ефтина работна, способна работна рака. Сакам да бидеме познати како земја кај што доаѓаат неверојатни специјалисти кои што воопшто не се ефтини, ама се поквалитетни него специјалистите кои што ги имаат во нивните држави. Затоа ги поканувам сите што го слушаат овој подкаст да не застанат со учење. Ако имаат било какво прашање до мене, до тебе, до било кој специјалист во индустријата, да се обратат приватно, да учат, секоја шанса што имаат за интеракција со луѓе од нивен калибар да се здружуваат, да работат заедно на проекти, да не се гледат себе си како конкуренција и да унапредуваат оваа индустрија, пошто оваа индустрија, креативнава индустрија и консултантскава индустрија и маркетинг индустријата се индустрии кои што многу лесно, ако ги разбираш фундаментално добро, може да ти дадат простор да растеш, да развиваш во кој сакаш правец, дали како лидер, дали како менаџер, дали како предприемач. Значи, едноставно нема лимит до кај што можеш да стигнеш. Можеш да шалташ кариери ако имаш основно познавање на тоа како функционира бизнисот, ако го разбираш лидерството и ако разбираш маркетинг и креативна работа. Мислам дека е сосем доволно за крај, дека им дававме одлична епизода од 60 минути. Тоа е тоа за оваа епизода. До следно гледање, пријатно.